Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Обелоденивме редица скандали што потврдуваат противуставно и противзаконско работење на Никола Груевски, неговиот братучет Сашо Мијалков и тесна група околу нив. Обелоденивме докази што ја откриваат алчноста, лакомоста и криминалот, на кој што без да трепне е подготвен Никола Груевски, која се во прашање неговите лични интереси. Парцели во илјадници квадрати, вредни милионски суми во евра, офшор компании и станови по кои што е познат Груевски. Денеска, пред јавноста во Македонија, откриваме уште еден огромен корупцијски скандал и за Македонија, но и пошироко за регионот, со најдиректни, најконкретни и најасни докази за класична корупција во врвот на власт. Станува збор за корупција на директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков. Дел од разговорите, почитувани граѓани, потврдуваат дека зад мегаскандалот стои Никола Груевски, кој од позиција премиер на Македонија ја обезбедил реализацијата на криминалниот и корупцијски бизнис во Македонија. Во овие аудио докази не се зборува во шифри. Овде се е јасно како бел ден. Овде се зборува за точни суми пари со многу нули, што како провизија за доделен бизнис преку Русија, Будимпешта, завршуваат кај Сашо Мијалков. Штом за бизнисот е директно надлежен Сашо Мијалков, може да предпоставите за што станува збор. Станува збор за набавка на опрема за тајната полиција на Македонија од Израел. Бизнисот го договара директорот на УБК Сашо Мијалков преку неговата десна рака во случајот со работничката Светлана Костова. Од израелска страна, лицето со која се преговара и од кого Мијалков ги добива милионските суми провизија е Хаим Хакејни, како што може да се дознае од разговорите од Израел. Што се случило? За да почне да преговара за набавка од Израел, Сашо Мијалков побарал од израелецот Хаим Хакејни провизија од неверојатни половина милион евра. Само за да ги продолжи разговорите со израелецот, тој инсистира да ги добие до евро побараните половина милион евра. Од разговорите што ги води во негово име со работничката Светлана Костова, која доследно ги спроведува директивите на Мијалков, ќе слушнете како се одвива целата коруптивна сделка. Во разговорите од аудио снимките се споменуваат суми од 500 илјади евра, три пати по 900 илјади евра, 200 илјади евра, 840 илјади евра. Тука ќе се подсетите и која е Светлана, тоа е таа со работничката на Мијалков, која што Сашо Мијалков, како што веќе слушнавте во претходната пресконференција, ја израдува дека ја наместил за судика. Дополнително, скандалозно во целиот случај е што ова личност, Светлана Костова, и од позиција на судика во Управниот суд продолжува да ги врши валканите сделки за директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков, поврзани со овој коруптивен случај. Слушнете ги сега редоследно сите разговори поврзани со оваа афера, што најдиректно го откриваат овој дрзок криминално-корупцијски скандал. Еве ги снимките. Ало? Да. Свете, што преша? Еве, тука сум горе. Тука си, кажи ми сега, вие нели требаше да пуштаат, ја ти реков три пати по колку да пуштаат? Да, меѓутоа рековте додека не се платат оние да не пуштаат ништо. Реков дека не ги добиеме тие последните пола, да, да не се пуштаат. Така не пуштаат додека оние ме чекаат, секој ден ми се јавуваат. Ја сега они секој ден те бараат да пуштаат. Ме бараат и прашуваат, Светле, може ли да пуштиме? Затоа што ги немаме добиено последните пола милион. Да. Нека не пуштаат. Казувам додека не стигнат последната паричка нема праќе. Ама сега јас зборам и ти збориш. Слушај дека зборам. Добро. Значи ќе им кажеш, додека не ги добиеме последните пари, тоа се пола милион, да не пуштаат. Следното пуштање нека биде од денешка, како што рековме, така? Да, на три пати реко, ти рековте така и јас на три пати, по 900 некаде илјади излегов. Три пати по 900 и нешто, така? Така.
И така му е казано и они се явуваат секојдневно за да видат... Ништо, нека не пуштат ништо, дека не ги добиеме овие пари. Да. Со тоа се јас на Владко му реков, во моментот кој ќе биде готово, се да ми каже за да знам јас на време. Нема Владко, Владко само чека пари и он треба... Не, не, Владко да ми каже дека парите стигнали за него. Да. Окей, друго што има? Е, па, директор, дали јас со понеделник одам? Дали сакав тоа да ме праша? Каде ќе Нели за Франција, тоа што се договарав. Колко време рече ке бидеш там? Неколку, 4 недели. Како ќе треба работа овде? Епа не, затоа сакам да се договориме. Значи, они повторно нека ми праќаат пораки на мобилен. Според мене така е најдобро. Јас се контактирам со вас на порак. Ако има каков е да било. Мола? Телефон тоаш. Да, и по на месец секогаш ќе ве информирам, они секогаш мене ќе ми се јават. Мислам дека е најдобро така. Добро, окей. Okay. Е, така. Ајде, пријатно. Алло. Светлана. Yes, hi. Good day, how are you? Fine, thank you. Long time no speak. Yes. How is everybody? Okay? Yes, they are okay. Yes. I wanted to send the message to just in a minute, but I have a meeting, that's why I didn't answer your message. Yeah. Until now, I don't have any news about money, but I spoke with the director, and he said as soon as the money we receive the money, the rest of the money, you start with the next payment. Okay, then I'll wait, and after the money we'll yes. And okay. Another thing. On Monday, I'm going to France, you know. To France? Yes. But I'll but I'll be available all the time on the phone. Okay. And then I'll be in touch. Director knows about that, and I'll be in touch with the director and with you. Of course. For how long you are? For a few weeks? It's 4 weeks. Oh, very, very nice. How is the weather there? I hope that it is nice weather. It is cold around. Yeah, in March, April, it will be okay. Yeah. Okay. I'm going to school. I hope that it will be very nice. Okay, then next time we meet, we'll speak in French. Of course, I have to practice my French then. Okay. Then I'll keep in touch with you to tell me when to start. Yes. As soon as I have any information about that, I'll send you a message. Because I believe that Alex spoke with the company because he's a little bit shaky. It means, okay, I told him that everything is okay, don't worry, etc. But he's under pressure. Yes, I know that. I receive your message. Okay. I know that. I try to speak with the director today to explain that then you are pressing. Because if he give us the okay to send all the money, then it is a movement. Yes, and you know we agreed to send the rest of the money in the three. I remember that. And yes. Okay. The director is agree with that. Okay, then have a very wonderful weekend and very good stay in France, and we'll keep Thank in touch. Thank you. Best regards to everybody there. Yes. Bye. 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 Ало. Сетеш што преш? Еве се спремам, директора. Се спремаш, а? Да. Епа, сака да ти кажам на работа сега, ќе те бираме за судија или не те бираме? Како нема да ме бирате? А? Јас би сакала да ме бирате.
Епа, добро, јас средив работа да... Да? Да. Што значи, ке треба да ме частиш? Цел живот ќе ви бидам должна, не... Една работа. Втора работа, ти кога одиш, кога се враќаш? Денеска одам. И се враќаш? Преку Прага, да. А се враќам на 15 април. Ала? Да, да. Ви ме слушате, не? А работиве, шо преме со работите? Со работите се сум договорен, директор. Значи, јас се видов и со Владко во петокот. Ке доаѓа ли некој од кај од нивното министерство сега, бе? Нема да доаѓаат, се договорив и со нив. Значи, и они преко телефон ке... А од МОСОТ ке доаѓа? Не знам тоа. Може и да доаѓаат, меѓутоа овие од министерството нема, додека сум одсутна. Додека си одсутна? Да. Нема да дојдат, меѓутоа цела комуникација ќе си оди преку телефон, остав мејлови, се оставив. И сите треба да ми известат, па да му кажа. Која ќе се заврши првата, да започнат и со вториот дел. Окей. Okay. Мислам, сите ги имат моите телефони, се договорихме како би функционирал. Добро. Многу ви благодарам, не знам што да кажам. Ајде така. Ќе се вратим. Ајде. Да. Хвала многу. Ајде. Пријатно. Ало? Ала? Ало, Светлана? Yes, I'm. Good evening. Good evening. Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. how are you doing, Svetlana? Everything okay? Yes, everything okay. I just returned from the court. We've been to court today. You? We've been to court. Ah, yeah. Yes, court today to hear one hearing. On French, yes, yeah. Of course. And you have homework, everything? Yes. Wow. Well, it is serious. Mm-hmm. How are you? Fine. You got my message yesterday? Yes, and I'm waiting for your call. Yes. Yeah, then I met the director. Mm-hmm. It was... a very good meeting as usual. The thing is like this: we changed now the bank. We have another bank in another place. In Macedonia? Budapest. In Budapest. We left it because it is very, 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 very slow, and this is the problem. The director gave me details of another bank account in which we are going to pull the money. Mm-hmm. But on Monday, the company is going finally to pay the rest of the money for the advance. Oh, okay. Because they got the money from Budapest, I believe, yesterday or today, something like that. And they are going to do it on Monday. And that's it. It means we went over the figures, etc. No problems. There is no problems, whatever. Mm-hmm. And that is that. It means... I'll keep in touch with you because it is very, very important for me and for all the project that you will be updated. Okay. I'm coming back next Friday. You are leaving in 8 days from now? Yes. Next Friday I'll be in Macedonia. It's not a problem. Okay, then if it, I'm sure that I don't want to give the details now, but you will see them by yourself once you will be there. Yes. Okay. Then if it is so,
I'll keep in touch with you in order to update you either by messages or to call, etc. Okay. But it is very important for you to be updated, and I'll take care of it. Okay. Thank you very much. Okay. Thank you, Svetlana. Okay. Have a nice day. Yeah. Thank you. Same for you. Bye. Okay. Bye. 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 Алло, Влаца? Е, повели. Реакцира да те права съм. Да нема нещо ново в однос на плаканията? И па, денес като ќе провериме, мислам дека би требало да стигне нещо, имаме најави и да видиме ако можеме утре или заутре да изплатиме. Ето да го завршите. Добро ама, ти. Мислам дека далеко, за тоа. Далеко е од све. Мислам дека уште 100 фази. Пак е фали, а? Не, на уште 100 фази, уште 100 не се стигнат, или 90. Овие ще ќе стигнат, пак ќе фали? Е, не, ја ги очекувам тие дали ќе стигнат. Значи уште 90 последни. Отвори авансот, конец. Да. Ако не стигнат исто, ја се пробам евентуално со мои нешто овакви да убацам може некој динар, за да ги затворам, валја ќе ги пуштат они сите. Ние, јас ќе се видам денеска секако со директора, да. Кажи му, и она молим те поразговари. Зашто јас се чух со него, он... Ние спомам и тука нешто, знаеш како нешто измислив, само ќе ти кажа. Само прави. Види, ако можеш да ме викнеш, не е проблем. Не, овде ставив amount of the donation will be up to толку и толку, which is include, или така нешто, значи во кое е вклучено, expenses and provision for the NVSP, така нешто ќе биде. Може. Така нешто, да се го прашам само директорот, стајат ја. Да, мора да стои тоа. Уште го неам видоност да знаеш. Ако. Не само ми прати порака дека денеска ќе се видиме. И мене вчера ми рече дека ќе ме викне, ама... Не, денеска мора да ме види, имаме со некој друг. Здравје, окей. Ќе се видиме. Ако ви требам, звртите, иако ја ќе видам денеска со некој гости, ама... Не, да. Ето, ја сакам да бидам сигурна што имаме до крај. Важи, супер, се гледаме, чао. Важи, чао. Молам. Ало? Ало? Светлана? Yes? Hi, Alon speaking, how are you? Fine, thank you. How are you? I'm fine. Do you have a couple of minutes? Yes, of course. Okay. Hello, first of all, let's speak about our business. Do you have some information about the transfer? Okay. You know something, if it arrived or... No, because I didn't see the director today, but I think that tomorrow I'll see him tomorrow. Okay, so it's important to know because we want to continue it. Okay, so this is information. Okay, and the second thing about the visit. Yes. I checked it. As I saw, the holiday is on the 7th and on the 8th. Mm-hmm. So that's week, the second week is not good. Okay. So you have to choose if you want to come 1 week later or 2 weeks later or three, as you want. I mean, three weeks later it will be impossible after that. So we have to decide the week that starts in the 13th or the 20th. I have to check with the director about that. And okay. Tomorrow I'll ask him about the transfer and I'll ask him about the date. Okay. And if it's acceptable with 13th of... You know, this week with 13th of June. Do you want me to call you tomorrow at this time? Yes. Or if you have time. Yes, no problem. So about 4 or 5 o'clock. Yes. I'll be here. Please, probably before 5, because I have French lesson after 4. Okay, before 5. I have tests, that's why. Okay, before 5 your time. Yes. Okay. Now it's 4 o'clock. Okay, that time. Yes. I'll call tomorrow at this time and you will give me... It's acceptable. Okay. Yes. And if you tell me that this week is okay, we will decide exactly the date. I mean, yes, because I don't know exactly the date, but I have to know which week.
Okay, I want to just to ask him if it's acceptable or if he needs something, or I want to be sure that he agree with the date. Okay. So we'll speak tomorrow and I will inform Chaim about our speaks. So. Okay. Thank you very much, Svetlana. Bye. Hello? Hi, Svetlana, Alon speaking, how are you? Yes, fine, thank you. Okay, I called you. And that's why I didn't answer the phone. Okay, no, I also called you yesterday. I switched off my on silent. No, it's okay, no problem. No. Test of French language, and I forgot to put on again. And then it was a private number, and... What did you think? Sitting private? Ah, understand. I don't know. No problem. Mm-hmm. Okay, so some news or not yet? He said he'll check about the date. It's okay. The week that starts. Yes, from 13th of June. It is that's okay. Yes, but for the transfer, he said he'll check and he'll give me the permission to. But until now, he didn't give me permission to send another transfer. He didn't give? No. So we're still waiting for him to call me. Okay, no problem. So I will inform Chaim. Mm-hmm. Probably he will contact you tomorrow, after tomorrow. Mm-hmm. You can send him SMS if you want. Yes, okay. Okay, we wait. Today I sent him a message again because he's ill and he's not at work. Okay. And I hope that he'll answer. Okay, so we will wait with the second transfer. Yes. Till we get the permission from you. He'll give me the permission, but Okay, I will tell Chaim and we will wait. Mm-hmm. Okay, about our your visit... I think that you should come on Sunday if it's okay for you. Okay. You arrive Sunday evening, late in the evening, and we can start Monday morning. It is 12th of June. Yes, 12th of June. That's the flight to Israel. The flight back, I don't know yet. It will be all Thursday or Friday, depend on the flight and the... Okay, it depends on you. We will have at least... Monday, Tuesday, Wednesday, at least 3 full days, or 4, I will tell you. Okay. Is it okay for you to come back on Thursday or Friday? It's okay for you? Yes, okay. It's okay, but it is depend on you, how you can manage to arrange the Yes, yes. It is depend on you. But I'll be free that week. Okay. So we decided you come Sunday the 12th, and I will let you know the next day when we finish, when you come back. Okay. I will let you know. Okay, thank you. Okay, thank you, Svetlana. Okay, bye. Bye-bye. Olá. Светла, що правиш? Еве, читам директора. Читаш, ал? Да, на работа. Кажи ми, кой е сега дойден? Хаим е дойден. Кой е Хаим? Хаим е от Министерство за отбрана, вие ще се за... Аха. Нели, като отида в инспекцията, веќе отида в... Добро. В Русия и они се овде да се договорим за последните детали. Добро, види бака сега. Памтиш, що трябваше да се договорим или не? Да, памтам. Що? Треба да има, да видиме тия 200,000 за провизията, како да ги донесат, што да направат, да ги пренесат преку банка или не. Да видиме кој ќе заврши како стоката кога ќе стигне кај нас и тие детали. Добро, окей. Види бака сега, јас ќе опривам на кај 2-3 сат, кажемо. Јас сум сега напомен, не знам кога ќе завршам, али кажемо околу 2 сат или пред да ќе опробараме, ќе му кажеме и ќе опривам. Добро, они се во хотелот, не е проблем. Во кој хотел се? Во Бест Вестер. Добро, ајде. И прошто е там. Ајде. Така, во ред. Алло. Е, Светла. Директора, повелете. Си ме бажа? Молам?
Ти не барала, викам. Па да, ве барав во неделан или одам во Телавив. Во неделан или заминува. Кој? Јас, во Телавив одам, нели? А, да, одиш, да. Е. Кога се врачаш? Во недела на ручек. Кога се врачаш? А кога се враќам на 17? Тоа значи за... У петок се враќам, одно. Петок, добро. Да. Окей. Вака, значи, проверив кај владце, од втората, од оние 840 000 новите, веќе има стигнато повеќе од 100 000. Веќе стигнато... Повеќе од толку? 100 000 и така нешто. Тоа е малце. Тоа беше во петокот, меѓутоа сега денеска не знам, затоа што стигаат, он вика постојано стигнуваат пари. Имам ја пропуштен позив од Сабајле, од нисак и ги барам на видено кај таа работа. Кажете ми, они прашуваат, дали веќе и третиот да го пратат или не? Ајде, нека почекаа денеска утро, важи? Добро, ама вие да ми кажете пред да одам, за да знам што да му кажам. Ке ти кажам обовезно, ке се случаме на телефон. Добро, во ред, благодарам. Молам. Па што се? Ало? Да. Што претсетла? Еве на работа, директоре. Подработуваш? Да. Повелете. Кажи ми сега овој договор што е за донацијата. Добро. Готов е? Да. Затоа што да договориме дали во прилогот ќе оди опремата цела. Ако прилог е еден на договорот, мора да оди спецификација на опремата. Да не биде во договорот со мене. Треба се видиме за таа работа. Да, еве кажете кога. Кога ти кажете? Кажете. Ајде утре у 11 сат види кај мене на работа, добро? Нема проблем, ќе дојде. Или да се договориме и за царината. А да, ќе дојдам во ред. А кажи ми со царината како се одработите? Молам? Со царината како се одработите? Јас се сретнав нели со владце тогаш, му ги дадов, му укажав кои документи треба и сега треба да видиме како ќе го регулираме тоа. Се надавам дека му се спремни документите. На датко му се спремни, но кој треба да одлучи за таа работа? А како кој треба да одлучи за таа работа? Како, ако одиме да преку МВР, можеме и преку МВР да одиме. Нашите, од нашите... Нели може да има и ослободување? Да, бе, да. Меѓутоа, тој што ја внесува робота, тој ќе треба мора да побара. Да побара? Да, да побара барање, да има, има образец за барање за ослободување. Кога треба тоа да се случи? Во моментот кога стоката ќе стигне на граница. Или преку намата тоа. Тоа треба да е договорено тоа. Да, со царина мора да се договоре. Ако како МВР настапуваме за опремата, молам. А да се видиш ти сега со влад како можеш? Да не оставаме ние утре последен ден за утре стига робота. Меѓутоа директор, дали ќе настапувам како МВР во однос на опремата со царина? Како МВР, како значи? МВР ви прима. А тогаш имаме ние служба, МВР е ендјузер. Имаме човек што е одговорен за царина и што ги знае сите луѓе там. Кој? Од кај Ѓоко има луѓе што се надлежни за тоа, можеме и со нив да направиме и со царина договор. Не е лошо да се среташ ти сега со Владко и со луѓето од кај Ѓоко и да ја договорите работата. Добро. Океј. Да не оставаме за утре. Добро. Може? Може. Освен аудио доказите, за овој скандал, почитувани граѓани, постојат и друг вид докази. Постојат докази во форма на СМС пораки за СМС комуникација помеѓу Сашо Мијалков, посредничката Светлана Костова и израелецот Хаим Хенкеј. Еве една од пораките. Покажува дека израелецот му пуштил на Мијалков 540 000 евра, пошто Мијалков прифатил да се сретне со него. Средбата е закажена и реализирана по еден месец во Скопје. Еве што му пишува Костова на Мијалков, може да следите на видеобимот. Директоре, денеска пријателот испрати 540 000 евра. Хаим, како што беше договорено со вас, ќе дојде повторно на 12 мај. Директоре, би сакала да ве подсетам дека вие треба да се видите со Хаим. Тој ми се јави Сабајлево за да праша која ќе има средба со вас. Еве уште една порака. Ова порака покажува дека 10 дена по средбата на израелецот со Мијалков во Скопје, по очигледно утврдениот договор, Хаим Хакејни му префрлил на Мијалков, според договореното, уште 840 000 евра.
Еве е СМС комуникацијата меѓу Костова и Израелецот. Светлана му пишува. Директорот даде дозвола за следната исплата. Хаим одговара. Добар ден, ти благодарам, ќе информирам утре. По неколку часа, израелецот Хаим потврдува. Здраво, испратив сега 840.000. Поздрав. Од Светлана добива одговор. Окей, ќе го информирам директорот. Гледате ли што се случувало? Дека израелецот Хаим Хакейни бил чест гостин во Македонија, покажува овој документ од неговите влегување и излегување во и од земјата. Имате овде во презентацијата. Тој дошол во Македонија дента. Тој дошол во Македонија дента кога ги префрлил 540.000 евра на 5 април. Документот го гледате таму со сите влезови и излези. Заминал на 6 април. Клучното следно доаѓање на израелецот му е, како што е договорено, преку СМС пораките, преку ДВ Байр на 12 мај. Инаку има доаѓање во Македонија и во меѓупериодот. По 12 мај се отвара патот за новата провизија и на 23 мај, како што видовте, легнуваат 840.000 евра. Дел од купната провизија, што ја побарал Сашо Мијалков за опремата за тајната полиција во Македонија, договорена со Израел. Станува збор за 2011 година. Но овој документ открива дека израелецот бил чест посетител во земјава од 2008 година. Како во сето ова е инволвиран Никола Груевски, ќе ве вратиме на две снимки од почетните пресконференции. Станува збор за разговорите помеѓу Гордан Јанкуловска и Зоран Ставревски, кога Јанкуловска се жали дека МВР не може ни струјата да си ја плати, кога Ставревски и бара кратење на трошоците, а кога таа вели дека кај тие 850 не може да скрати. Не може затоа што Груевски, како што вели, 100 пати ми рекол таму не пипкај. Тие 850 што ги споменува Јанкуловска се 850 милиони денари или без малку 14 милиони евра, што одат од парите на граѓаните, од буџетот на Република Македонија, за кој што била договорена, како што сега дознаваме, провизијата на Мијалков со израелците. Тука е разговорот на Јанкуловска со Мијалков, што исто така потврдува и дека од тие пари не смее да се крати. Еве ги тие два разговори. За буџетот, сте дали буџет со 188 милиони кратење само? Да. А вие треба 600 и кусур да скратите. Да, Зуки, ја немам од кај да скратам 600. Значи, немам толку... Не можам да го затворам буџетот. Еве да збориме со премиерот. Треба да дам као министр за финансии. Јас те разбирам тебе, ама ако не смеам да ги скратам тие, кај шо има пари, 850 милиони на една ставка, и па зашто не ли со премиерот е така договорен? Нема врска ке се скратиш, ја ке му кажем на премиерот, кратено и во Шумен Гајле, не можем ја да... Одам у затвор за неколу. Ја значи, затоа сакам и да направиме муавет. Ја значи сите ставки кај шо имаше пари на нула ги симнав. Вклучително и... Си бе ова скратено, како цела држава што пати таму, нема шо мислам, биде, ја ќе си разговарам за со кој треба, што треба, не е... Е, па добро, значи, тоа е причината, од сите други места, колку и да кратиш, нели плати, не крати, не? Дајте буџет со се тоа е скратено, не е вака. Значи, ама сега, нели, со него зборевме кога го правевме буџетот, сто пати ми рекол таму, не пипкајте ни еден денар, премиерот. Не е така. Значи, не у контекст на ребалансов, предходно ми има, сто пати речено, правите што ќе правите, таму денар да не фали. Вчера имавме влада и меѓу другото треба да се прави ребаланс. Со тоа што линеарно сите министерства да скратат по 30% од капитални расходи. Ама кај нас, знаеш, само на една ставка има пари. Оваа што ни е големава.
не може да кажа. И ако скратиме, мислам, не знам што да кажам, уште поише ќе заглавиме. Не, тоа е договорено, тука нема кратење. Епа, добро, ја затоа сакав да ти кажам сега, знаеш, ја ќе ние ќе подскратиме негде на друго место, помалку ќе штрбнеме. Ама нас у ствари ваму ни е фактички единствена ставка кај што има пари нешто реално. Со усум да видиш и ти со премиерот, да не биде после МВР што не се скратиле. На јуни, јули месец да биде рачица. Да, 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 ама мислам... Да него збориме, да него мислиме и збориме тоа. Не, па затоа сега да не дојдеме у ситуација сега ја на влада да објаснувам, пошто не знаеш за пред сите, ако имаш ти ситуација, да му кажеш на премиерот таму да не чепкам. Ќе му кажам, да. Не само од други. Не, нема да чепне он таму. Абе, добро, ама знаеш да не... Ја пред време да си реагирам, да не дојдеме у... Знаеш, сега таму да се расправаме пред сите. Чисто да ти кажам и ти да знаеш. Оти таму нели ставивме околу 850 милиони, мислам дека беше. Евентуално, значи ако сами ние може да предложиме кратење, ама тоа ако знаеме дека нешто е поефтино или вишок пари имаме, во што јас се сомневам дека имаме вишок пари. Ама не, еве. Таму не пипаме, ќе зборам ја и со примерот, таму нема пипање. Не, добро, затоа викам, хипотетички, ако ти кажеш овде има вишок, нема проблем, иначе да си не, стои таму. Нема, таму има и мања како вишок. Тоа мора да го затвориме и готово, нема. Абе, добро, зато ти кажам, знаеш, од сегде друго ќе кратиме, ќе пустиме, ќе правиме нешто толку колку што има, ама главно кај нас масата е таму, сега си знаеме ние. Изминатиот период, токму од поранешниот прв човек на дирекцијата за јавна безбедност во тоа време, Горан Митевски, стигна тврдење дека снимките кои се автентични се направени со опремата за прислушување набавена во 2008 година од Израел. Истовремено, од ова што го слушнавме денеска, станува јасно дека е набавена опрема за прислушување и во 2011 година. Граѓаните на Македонија платиле без малку 14 милиони евра за опрема која што била набавена за да биде злоупотребена. За Груевски и Мјалков да влезат во животите на сите нас, за да ги контролираат животите на граѓаните на Македонија. Но скандалозното прислушување било поврзано со уште една неверојатно голема криминално-корупцијска афера, во која што е инволвиран врвот на власта, а која што носи огромен срам за Република Македонија. Тоа денеска вие сите го слушнавте. Почитувани граѓани, гледате дека секоја наредна пресконференција покажува за какви нечесни луѓе се работи и со какви криминали ја срамат Република Македонија. Само пари и само моки им било важно на Груевски и Мјалков, а се друго било представо за граѓаните. Да не дозволиме ова никогаш повеќе да се повтори. Продолжуваме ние понатаму. Повелете прашања за новинарите. Да, повелете. Значи и во минатата пресконференција на влада откривате вклученост во овие афери на лица од странство, од Кина и од Израел. Дали сте биле во контакт со нивните амбасади или представници други за и таму да има некаква истрага околу овие случаи? Јас сум човекот што има честа прв да ја соопшти вистината за Македонија. Истрагата има кој да ја водат, веднаш штом ќе нормализираме нашата земја. Ќе дојде време и за истрага за сите овие корупцијски скандали од мега аспект, кои што се невидени ни во Македонија, ни во нашиот цел регион. Повелете. Освен Борисов и Расмусен, други стански... Повелете. Освен Борисов и Расмусен... Ве молам, повелете. Освен Борисов и Расмусен, други странски представници дали се прислушувани? Кои се тие? Значи, денеска демантиравме, нема изјава дадено за Борисов и за Расмусен. Од моја страна. Беше објавено на Фокус? Не беше објавено на Фокус. На Фокус. Мета шпекулира што тоа Фокус објавил, која Заев дал изјава. Јас реков дека покрај амбасадите прислушувани се представници на Европската Унија додека биле во Скопје. Фала. Повелете? Ваш
коментар за одбивањето на Европската комисија на барањето на јавното обвинителство за прислушувањето да го следи судскиот процес? За многу брзо време на сите ќе ви стане јасно зошто е одбиено барањето. Тоа што сите го насетувате во Македонија. Постојат преговори. Во форма на разговорите ќе се одвиват работите. Повелете други прашања? Имавме можност да видиме овој пат за прв пат и СМС порек и купи од пасош и од Литови. Може да ми кажете од каде располагате со овие информации, дали се од истите служби? СМС пораките, од поодам на реков дека покрај аудио разговорите постојат и СМС пораки, секако во целата оваа документација која што е доставена до Социјалдемократскиот сојуз. А ова што го представивме денеска влезе и излези во и од државата на странски државјани. Уште еднаш можам само да кажам, симнувам капа за сите оние кои што доставуваат материјали во партијата, што се охрабриле и дале придонес. И даваат придонес во враќањето на слободата и демократијата во нашата земја. Формирав посебни тимови во Социјалдемократскиот сојуз, кои што ги читат, анализираат сите оние материјали кои што последните месеци повеќе стигаат кај опозицијата генерално, не само кај нас, и кај другите опозициони партии. Повелете други прашања? Дали има други прашања? Да, повелете. Господин Заев, во последниве наврати премиерот Груевски на некој начин најави дека може би ќе има меѓуетнички тензии и слично нешто. Сега, дали може нешто така да се очекува и од ваша страна и која би било вашата препорака на нивните најави? Целиот наш охрабрен народ, кој што се разбуди со почетокот на објавувањето на доказите и аргументите, е една огромна причина за нашата храброст и решителност. Но една од најголемите причини, која што ми дава уште повеќе храброст и мене и целиот тим од целата опозиција, е чувството на меѓуетничко сплотување во Македонија. Поддршката за оваа слободарска и демократска мисла доаѓа од сите етнички заедници, без разлика на верската исповед, па дури и без разлика на политичката припадност на граѓаните. Ако рекле нашите предци дека границите не ги бранат нашите полицајци, туку граѓаните што живеат на границите, потенцијална можност од меѓуетнички конфликт ќе ја бранат сите етнички заедници заедно овој пат. Ако некој му падне на памет да генерира вакви иднини за Македонија. Повелете други прашања? Немаме други прашања? Ви благодарам на сите за присуството.